Општина Зрновци ќе реализира нова инвестиција за подобрување на снабдувањето со вода за пиење за жителите од високата зона, кои се приклучени на јавниот водовод. Станува збор за набавка и инсталирање резервоар со капацитет од 50 кубни метри, а за што се обезбедени потребните финансиски средства во висина од над 28.000 евра. Најголем дел од парите се од државниот буџет, а сопствени средства ќе кофинансира и локалната самоуправа на Зрновци. Во моментот тече рокот од тендерската постапка за пријавување на заинтересирани фирми кои треба да го обезбедат резервоарот, како и придружната опрема. Ќе постигнеме да и повисоката зона, која каде што притисокот е релативно мал, ќе добиеме изедначен притисок, така да тај веќе долгогодишен проблем на неколку семејства ќе биде надминат. Иначе овие средства во висина од 1.750.000 денари се обезбедени преку Министерство за животна средина и просторно планирање. Така да, еве, задоволен сум со тоа што веќе и ланската година добивме за еден крак на фекална канализација преку ова истото министерство. Значи, оваа година пак добивме за резервоар за вода и навистина една голема благодарност за министерство, бидејќи наидоа на разбирање и ни одобри овој проект. Според техничката спецификација во јавната набавка, предвидено е резервоарот за вода да биде изработен од полиетиленски материјал, а обврска на добавувачот е да обезбеди и негова монтажа, како и изградба на пристапен пат до локацијата. Рокот за пријавување на заинтересираните фирми е до 19 мај. Избраниот изведувач ќе треба целата инвестиција да ја реализира до почетокот на август.